Во Романија е покренат предлог закон со кој се бара доживотно одземање на возачката дозвола на возачите кои под дејство на алкохол или дрога ќе предизвикаат сообраќајни несреќи со смртен исход. Новиот закон го предложија неколку пратеници од панела во Романија. Новиот предлог закон е представен и веќе е доставен на расправа парламентот, а Сенатот веќе го усвои.